Работниците од Велешка Колска утрово не го блокираа железничкиот сообраќај како што најавија вчера. Решија протестот да го стават во мирување. Причината за ваквата одлука е исплатата на дел од долгот од страна на македонски железници, со што вработените добија по една плата. После префрлањето на парите, ние кој синдикат имавме средба со министер Сугаревски, разговаравме околу нашите проблеми и ни се даде обеќање дека разговарано на влада за нашиот проблем, се бара решение дека не оди преку ноќ. И ние сме свесни за тоа, дека не оди преку ноќ тие работи, па затоа денеска се договоривме со вработените да го ставиме штрајкот умирување. Очекуваме да ни се исполнат овие барања што останаа, дел да ни се исполнат овие барања што останаа. И се надеваме дека ќе се заврши со тоа нивното обеќање, дека ќе испадне во наша корист. Од македонски железници ги демантираа вчерашните изјави на Димитриевски. Оттаму со став дека парите за репарација на вагоните не биле префрлени само заради блокираната сметка на Колска и дека исплатата доцни 24 дена. Повторувам, 6 милиона и 700, они ни префрлија само 3.400. Колку и да дементираат, вистината е таа. Фактурите се кајнив, колите што ги изработиме им трчаат, им носат пари. Вистината е таа, нема друга вистина. Синдикатот на Колска останува во преговори со владата со очекување дека што поскоро работниците ќе ги добијат сите заостанати плати.